Дечки, сакате да ги оставиме телефоните за еден ден и без да ги чепкаме? Не, не, нема шанси. Без да ги чепкаме еден ден, аха. Нема, нема шанси. Дечки, победникот ќе добие чоколада, сакате? Каков победник? Каква чоколада? Па, чоколада, нели, знаеш, ти, пример, тебе ти е омилено обично чоколада, тебе ти е со млеко и мене ми е со лешник. Победникот ќе биде тој што највеќе ќе издржи без телефонот. Аха. А, аха, може. Сакате? Аха, па добро, еден ден не е толку долго. Е, па добро, ај, се согласувам. Кој сака да ми прави друштво да одиме доле до продавницата да купиме еден сок? Е, па ајде, ја ќе дојдам. Е, па ајде. Е, дечки, јас тогаш ќе си играм. Добро, чао. Еј. Еј, дечки, дојди. Купивте сок? А, не, попис правеа во продавничката. А, Александра, кај е тоалетот? Па, ете таму, ама јас ќе ти правам друштво. Аце, може да отидеме до кај тебе во соба да земеме боички, добро, фала. Да цртаме малце. Да, бе, да, одете. Ама ако сакате и цртајте таму. Аце, Аце, каде имаш листови во собата? Ајде овде, е таму. Аха, добро. Фала. Што правеше ти? Ништо е. Малце ми се спие, па. Оваа боја убава. Дечки. Аце, ова е тебе порака. Сара, ова е од тебе во нашата група, само ние тројца сме во групата, нема кој друг да прати. Марија, па ова е од тебе порака. Дечки. А, добро, да ви признаам, го чачкав телефонот кога бевте во ВЦ. А, и јас го чепкав телефонот дури бевте во продавницата. Е, па, и јас го чепкав телефонот кога вие бевте во мојата соба. Леле, па, луѓе. Ништо од чоколадата. Луѓе, до толку сме, не можеме ни еден ден без телефон, значи. Значи, не можеме да издржиме ни 10 минути. Дечки, што се случува? Ајде идеме во парк да си играме. Таму мислам дека се и другите. Е, па да, ајде. Ајде. Да, ама телефоните овде ќе стојат. Да, ајде и чоколада па да си купиме. Да, ајде. Да.